Здраво на сите и добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Не знам дали забележувате по насловот, меѓутоа во денешното видео одлучив да реагирам на новата песна од Стефан Лазаров која се вика Драма. И да, после толку драми на YouTube, редно беше и да направи една песна која ќе се вика токму така. Не знам што да очекувам, затоа што претходните две или три песни на Стефан беа онака типичен јутуберски хир. Снимам за YouTube, па сакам да бидам и пејач. Меѓутоа, мислам, не знам зошто, осеќам некако дека овој пат се има потрудено малку повеќе. Премиерата почнува за точно 5 минути, моментално е 5 до 6. Ја одлучив да го стартувам малку порано видеото, оти знаејќи се себе си, знам дека можам да заглавам со најавата на видеото и не би сакал да ја испуштам премиерата, при тоа веднаш по снимањето треба да излезам, така што нема многу време. Ставете лајк на ова видео доколку ви се допаѓа, ставете дислајк доколку не ви се допаѓа, доколку сѐ уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа веднаш со клик на subscribe. И да, многу важна работа. Наскоро, многу наскоро на мојот YouTube канал следува мојата прва авторска песна на српски јазик, која ќе се вика Воли ме. Така што, ако сѐ уште го немате активирано на ѕвонче до копчето subscribe, активирајте го веднаш за во оној момент кога ќе биде објавена песната да ви пристигне нотификација. Ја ќе престанам да зборам затоа што не сакам најавата да трае 10 минути, а уште 4 минути има до премиерата, така што ќе почекам вака сам и ќе ви се јавам во оној момент кога ќе почне премиерата на новата песна од Стефан Лазаров, Драма. Идемо, Драма. Драма, драма, ој драма. Океј. Четири, три, два, еден, let's do this. Уште на Инстаграм видов дека Тракер и Таско, ако не се лажам, учествуваат во спотот, така што интересно. После очекуваш извини, дигам прашина и галама, а после ништо не им чини. И не е само шоу, воу, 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 тука сѐ е шоу бизнис. Тече кеш флоу, воу, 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 нема успех без ризик. Ја доаѓам од тебе, ти би се ебел у газ да бидеш ко мене. На YouTube бројам кеш и го правам мој терен, а не бројам ни година ко да сум почнал денес. А на сите сум ви терет, лабаво и лесно, искрено ми е смешно. Се ложите на драма, а драма ви прави тешко. Дупај коментари, бато ми го пуни џебот. Младите да јадат, стари така иде редот. Baby, клей, клей, нема fair play. Тоа не узим е почено, барам mayday. Јас сум real deal, не е fake, fake. Почнав од нула, брат, сега доаѓа. Секој тука бара драма. Океј, ќе стопирам на кратко, ваљда нема да ми избега премиерата. Звучи добро, ја тоа и го очекував од не знам која причина. Изгледа добро, спотот е исто така коректен, тоест добар, не коректен, коректен, звучи ко да не чини, али глупо ми е да кажам дека не чини, не, добар е спотот. Можеби би ставил, кога ја би се прашал, а не се прашувам, би додал, би ставил, би додал уште неколку кадри надвор од студио за нешто да се дешава. Сума сумарум, сега за сега ми се свиѓа. Меѓутоа, на крајот ќе ги сумирам впечатоците и ќе дадам некакви си оценки. Stay tuned. Тече кеш флоу, воу, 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 нема успех без ризик. Љубо мој што сум популарен, па не те сваќам. За мене вика налет, а темпово не го фаќаш. Тек сега зијам залет, е курот ќе го јадат. И дај не биди напет, напет као бака. Манија, у кола сум се станија, проаѓам со забрана за проаѓање граница, партија. По цела вечер партијам, круза BMW, бато кажи кај да паркирам. Baby, клей, клей, нема fair play, тоа не узим е почено, барам mayday. Јас сум real deal, не е fake, fake. Почнав од нула, брат, сега доаѓа. Секој тука бара драма, после очекуваш извини. Дигам прашина и галама, а после ништо не им чини. И не е само шоу, воу, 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 тука сѐ е шоу бизнис. Тече кеш флоу, воу, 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 нема успех без ризик. Постојат фрази кои се преексплицитни за туку така да бидат вметнати у песна, меѓутоа, сепак станува збор за јутубер кој пее, а не за пејач, па тоа и донекаде е прифатливо и ја кога снимам вакви реакции, имам предвид на кого реагирам. Во овој случај реагирам на Стефан Лазаров, кој е јутубер, водител и така натаму, не е пејач. Самото тоа што не е пејач, а звучи вака, тоа значи дека се потрудиле и за разлика од минатите песни, мислам дека оваа ти е најдобра кога е вокалот у прашање, добро си смиксан. Ми се свиѓа темата на песната, со тоа што, пак ќе кажам, ја можеби зборовите кои ти ги изговараш туку така би ги цензурирал со некој ефект, сакам да кажам, не мора да биде типичен оној тој, али би ги цензурирал за, ете, да бидам и останам политички коректен, со тоа што ти од сам старт не си политички коректен, ова има некаква позадина и оправдување. Сума сумарум, спот деветка, зошто не десетка? Затоа што фали малку иновативност, фали нешто да се дешава, ова е типичен студиски спот кој делува профи, мислам, профи е, али ми фали суштина, ми фали содржина, ми фали деветка, тоа е задоволителна оценка. Музика, музика, па музика, бит ко бит, 10. Текст исто 9, само ради моментите со и такви некои ствари. И што уште треба да оценам? Ништо, све оцени. Сума сумарум, мојата оценка би била 9,5. Така некако ќе му дојде ако све собереме, одземеме и поделиме. Стефан е дефинитивно драма квинот на македонската YouTube сцена, односно драма кингот во овој случај. Да не се појави тој, не ќе видевме драма. Сулудо е да кажам дека не сакам драми, од причина што јас сум некој кој позади себе има две реални шоа, сите знаеме што таму се случува. 100 puta sam ti rekao, došao si mene. Ja mogu da se derem do sutra ujutru. Mogu. Ja nemam nameru da se čujem, ja se derem zato što ja hoću tako i ja mogu da se derem do sutra ujutru. A tebi to što je smešno, možeš da se slobodno smeješ. Ja ću se drati i sad ovo ću da skinem. I ti ćeš da popereš, da, fino lepo. Tu ja nemam ništa da perem. Da, ti ćeš ovo da opereš. Rekao si 500. A ti šta si rekao? Da sam ja cicao tvoj kurac, da ćeš se ti meni popištiti u usta. Popiše, tako je kao što si ti se pišao. Gde se piše? Piše, gde? Po kosi ti se. Po kosi. Da, i po usta. Нит ве сакам, нит ве поштувам. Бе, болно, па оваа куќа шета, еден здрав, ако има па еден. Ајде, дојте да чисти. Одма! Контрадикторно од моја страна би било да кажам дека не сакам да се расправам, не сакам драми, меѓутоа никогаш не сум поддржувал драми кои немале суштина и затоа веројатно никогаш не сум навлагал у драми, а сум можел. О, ќе се задавев. Да не ве давам со одјава, како што ве давев со најава, сакав да речам. Ја овде ќе ви кажам чао, а пред официјално да кликнете на иксот, оставете лајк и не заборавајте да се претплатите на мојот YouTube канал, доколку сѐ уште не сте претплатени, ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа. Чао!